Значи, бараме да има просечна плата, не минимална плата да биде како репер за основна плата и потоа и дотационна плата. Со новите предлог законски измени, ќе има закон за систем на плати, но ќе има и подсистем на плати. Нема да зборам политички, но претходната влада, во текот на нејзиниот мандат беше пуштен систем за плати кој што беше недобра копија од друг систем на плати од соседна држава, кој што и таму знам дека не е добро имплементиран, па тој копија од британскиот модел на систем на плати. И среќа тогашниот министер Азир Алиу, од последниот состав од претходната власт, го повлече тој предлог закон, за да ние, кога дојде министерот Горан Минчев, се повлече. И тој го повлече исто и закон за административни службеници, учествуваме во некои дебати и во собрание, и кај него во Министерство за јавна администрација, каде што укажане за причините и потребите за наше учество во истиот и нашите забелешки да бидат прифатени во тие предлог законски решенија. И сметам дека ќе успеат да го донесат овие законски измени во најбрз можен рок, бидејќи и вработените таму дури и после пладне остануваат, а со цел да помогнат на системот,